што ново донесе вчерашната посета на специјалниот представник Владо Бучковски на Софија. Само ден по ветото, тој замина на средби со бугарскиот државен врв, пошто одржа пресконференција со министерката Екатерина Захариева. Но на неа не слушнавме омекнување на ставовите на Бугарија, чија мисија ја има Бучковски, како што тоа го образложија македонските власти по неговото именување. Захариева остана на тврдите ставови, исто онака како што и се поздрави со Бучковски на заминување. Она сепак што е ново од оваа средба е тоа што дознавме дека за Бугарија тоа вето не е вето. Искам да почертаја, че неправилно това се нарича вето, защото това е неодобрение на преговорната рамка. Но наспроти предходните ставови се смени риториката на премиерот Зоран Заев. Иако предходно на секое споменување на Бугарија велеше дека таа е наша братска и пријателска земја, вчера, веднаш по средбата Бучковски-Захариева, Заев со остри тонови кон официјална Софија. Ваквото обраќање е сосема различно од она што го слушнавме на контроверзното интервју што го даде за бугарската агенција, по која јавноста остана буквално шокирана. За жал, Бугарија не собра сили да се однесува европски. Бугарија дозволи да испорача гест кој не покажува ни пријателство, ни братство. Ставот на Бугарија е целосно ирационален и навредлив за македонците и за целиот наш народ. По последната седница на Мешовитата историско-македонска комисија, во јавност излезе дека всушност ништо од преговарањето не е решено, особено со проблематизирање на употребата на идентитетската придавка. Заев предходно тврдеше дека е тоа решено прашање и не е воопшто спорно употребата на придавката македонски, иако македонскиот дел од комисијата за ова уште минатата година предупредуваше дека се спори од бугарска страна.